Прво треба да видиме што е прогнозата за Европската унија околу иднината на европската интеграција. Гледаме дека таа работа е малку заглавена. Мислите на Европската унија? Европската на самата Европска. Самата Европска унија прво треба да одлучи што ќе прави затоа што и вие сте буден проследувач на сите овие работи, ги знаете. Иако имат отворено Црна Гора и Србија преговори, како што има и Македонија, овие што се објективни наблюдувачи, не само домашните, зборам за меѓународните, тие не велат дека Црна Гора и Србија имаат одмакната од Македонија или се поблиску кон ЕУ од Македонија, имајќи предвид каде се наоѓаат тие преговарачки процеси, што работила Македонија до сега. Значи, гледаме дека иако ваму се отворени преговорите, во црногорскиот случај дури е и ја не знам како да го наречам, сите преговори се отворени, знаете само кои преговори се затворени во нивниот случај? Онаму кај што нема европско законодавство. Само да ви илустрирам, тоа значи дека кога ги отварат преговорите, Европа вика вака: ние тука немаме законодавство, но ова се нашите принципи. И читаат политички принципи. А овие од другата страна велат: да, и ние согласуваме со тие принципи. Само тие поглавја ги има затворена Црна Гора, замислете. Ниту едно од реалните поглавја. Значи, мислам дека Европската унија во моментов нема идеја што да прави со Балканот, тоа е и наш проблем. Така? И со самата себе, можеби, и во тоа. некои елементи. Друго, се спомна дека можеби една работа која што мислам дека беше многу несмислено направена од председателот Пендаровски, се спомна дека за време на оној големиот, мислам дека беше во рамки на балканскиот процес, онаа средба што имаше во Париз со неколку балкански лидери, кога седеа нели пие калвада со 2014 година со Вучич, Европскиот економски простор. Мислам дека за тој потек никогаш не е доцнен. Јас сметам дека тој потек, ако се стави на маса, дека треба да се зграбчи со двете раце. Зошто? Затоа што вие кога Тој не треба да се стави на маса, треба можеби Македонија да побара. Па и Македонија треба да побара. Зошто? Затоа што вие ако економски се интегрирате, што значи тоа? Членките на Европскиот економски простор ги уживаат сите 4 слободи на Тој чин секако не суспендира интеграцијата. Не само тоа, него пасошот на земја членка на Европскиот економски простор има иста тежина како пасош на земја членка на Унијата. Значи, јас и Зоран Иванов ќе можеме да отидеме и да направиме фирма во Рим. И од Рим да правиме бизнес. Ке треба капитал за тоа. Само сакам да кажам. Сега Ивица Боцевски во ВМРО да помине во либералите, не сте член на партија. Пописот заврши, што ве изнервира? Па, прво ме изнервира фактот што онака несмасно се тераше целата постапка со пописот. Апостол Симевски... Ја тераше несмасно власта или опозицијата? Не, власта и Апостол Симевски. А опозицијата? Па, опозицијата нема одговорност околу таа. Кој споредува? Политичката одговорност, повиците за бойкот, за не отварам врата, за поддршка на такви. Се одговорноста на власта е за сите, не е одговорноста само кога ќе земеш власт, одговорен си за тие што се неодговорни. На крајот, колку што знам јас, така ме училе мене. Нели? Не прашувам за цивилизацијската одговорност дека некој процес треба да се спроведе кој не зависи од политичка тоа не е во програма на политички партии. Не сакам никога да оправдам, јас се попишав. Дојде еден можеби глаголов отворивте врата. Да. Без проблем, меѓутоа дечкото не сакаше да влезе внатре. внатре. Не ги повикавте, не ги послушавте повиците за бойкот. Не, дечкото еден пристоен фин дечко сакаше да влезе внатре, ја му го понудив да влезе внатре, тој не сакаше, не знам такви биле правилата и така натаму. Си направивме еден фин и пристоен мувет, меѓутоа само да се докажам, значи што ми сметаше. Од почетокот до крајот тој процес беше воден несмасно, имаше премногу контрадикторни изјави на председателот на комисијата Вангел, како се викаше, Симевски. Не само тоа, тој е статистичар, тој цело време тераше политика. Баш кај тоа што тој беше еден од оние ликови во Македонија кој што ја водеше онаја небулоза за 600.000 иселени за 5 години. И сега видите, кога имате некој таков кој што верува во равна земја, кој што верува во тоа дека 600.000 се иселили за 5 години, тогаш не можете вие да верувате на процесот, пазете. На крајот испадна дека не се точни неговите бројки. Вака сега да не карикираме, статистиката се податоци собирани на терен. Таа не зависи од нашите лични убедувања, погледи, астрономски некакви карактери така натаму. Имаше ли 600.000 иселени за 5 години? Немаше. Тоа никаде не пишува дека има. Дали кажа тој човек, јас излажав.
Дали кажа дека јас намерно не се сум за залагав, тоа. не, Значи, вака, дали не- кажа намерно се залагав за тоа за да бидам директор. Сакам да кажам дека процесот не зависи ни од Ивица Босевски, ни од Како Зоран не Иванов, зависи? нити од господин Сивовски, нити од било Не, кој. од него зависи. Тоа зависи од системот. Не, Тоа се луѓе кои по професионален зависи. аспект ги организираат работа. Зависи од човекот што е начело на Значи, системот. Зависи. немате Не, не, збор оправдување многу за зависи. бојкотот, а сега Не, се не. фативме ние за Па како? за Ама како Апостол да не се Сивовски, фатам? нели? Значи, пазите се, дали ќе ставам човек што лажал за една работа која што е статистичар? Видите, тоа е многу е како да кажете. Сега полувистини се. Најлошо е кога се пласираат полувистини. Друго, современата технологија, Facebook, интернет, сега секој е новинар. Ја вчера читам негде, еве што кажал Путин. Повеќе мислам на државните кампањи, на местени информации. Што да веруваме, кому да веруваме? Видите, јас прво немаме политичарите се намачкани со сите бои. И настапуваат од позицијата на дневно политички интерес. Тоа е најлошото, што нема континуитет во водењето на политика. Денеска е вака, онака е така. Тоа е можда резултат малце и на геостратегијата, на притисоците од една страна од Европска унија, притисоците од непосредните соседи, ги тоа рашионада сега со Битола, што се случува. Ако одите со Џон против Европската унија, бидејќи сепак Бугарија е членка на Европска унија и тамо ќе биде милениче, затоа што е во тој мозаик на европските држави. Ние не сме, ние сме пред врата, ние се осужиме, пропаднавме, чекајќи, ожедневме, огладневме, ама стоиме пред врата. Дури кампањата може ли да се предпостави дека постаат организирани центри и во секако и на запад и на исток, нели, и во Москва, секако и многу се посилни на исток, многу се посилни во Русија, бидејќи гледат на секој могуќи начин не само на нас како земја која што е кандидатка, која што би сакала да влезе во Европска унија, него и како на земја која влезе веќе во НАТО, али истата пропаганда ја водат и код земјите кои што припаѓале некогаш на источниот блок. Ова помага ли што забранија руски канали? Па мислам дека помага доста, затоа што, знаете, се труе народот, се создава една многу лоша атмосфера врз основа на лажни вести, врз основа на искреирани информации. За нашите болки ова со Бугарија има ли шанси било какви? Па слушайте, нема да се реши утре, и со Грција не се реши утре, меѓутоа мене ме плаши доколку тенденцијата во Европа е многу загрижувачка, затоа што десните партии победуваат. Видите, во Унгарија победи десната ориентација. Ја сега не знам, во Словенија се валда вчера беа избори, кога тамо Јанша... Десните партии по дефиниција што се тие, не се бауци десните партии? Не се бауци десните партии, меѓутоа... Многу десни партии донесоа и многу прогреси. Донесоа многу прогреси, меѓутоа кога се во прашање земјите како што е... Земете и германскиот пример, и Меркел, и пред Меркел, нели? Меѓутоа кога се опрашање земјите како што се Македонија, Србија, Босна, тука под десната партија се подразумeva национализам и извецкање со, да не кажам, и со оружје и така натаму, така да тоа ме загрижува доколку се засили тој бран на десните партии, не можеме да очекуваме дека скоро ќе го решиме проблемот со Бугарија, бидејќи знаете, имате А вреди ли тогаш, Писарев, толку да се вложуваме? Ако ја гледаме пречката не може да се прескокне. Ама ние немаме друг пат. Ние немаме каде, освен Европа. Каде ќе се вратиме? Ако не, видите, нашата состојба внатрешна е таква да ако ние се одрекнеме од европскиот пат, ние ќе се направиме натре проблеми. Македонските граѓани, ако добро забележувам, се многу повредени од провокациите и ова неодамна со Битола, со Ванчо Михајлов и така натаму. Они се повредени врз основа на едно чудо лажни информации кои се резултат на емотивна реакција на новинарите. Новинарот не може да реагира емотивно. Тоа е крвно.
Не би рекла дека сум прва, но морам да признам дека кај нас се уште тешко оди промената или прилагодувањето на новите потреби. Јас, фала Богу, имав до сега многу можности пред пандемијата да патувам нисекаде во светот и да увидам колку технологијата всушност има превземено дел од професиите на луѓето и токму заради тоа овој момент, овие 2 години изминати во пандемијата, силно апелирам до сите луѓе кои ја изгубија работата во меѓувреме, но кои размислуваат дека треба да најдат работа или да бараат работа, да се фокусираат на нешто што не е познато, не е вообичаено, не е поврзано со нешто што веќе ние го знаеме. Да ги напуштаме клишеата? Мораме, затоа што вие само ќе ви дадам конкретен пример, веќе во центарот на градот имате една филијала на банка која што е целосно опремена со машини. Ако пред тоа го правеле шалтерски работници, сега целиот простор е всушност заменет со некакви банкомати и некакви машини, каде што вие дневните трансакции или се што ви е потребно да го направите во банка, можете да го направите, ама не го правите во комуникација со човек. Тоа нас, како луѓе, не осудува да бидеме спремни дека во блиска иднина дел од професиите ќе исчезнат токму заради потребата машина поедноставно, полесно и побрзо да го прави тоа. Ќе нема старите убави шалтери, ќе нема со кого да се испокараме заради неефикасната администрација, или? Ќе стои некој веројатно хуманоиден робот кој ќе ви вика да господине, да господине, да господине. За ова време брзо иде, треба да се подготват младите поготово. Да. Кај нас имавме попис, сега заврши. Една од констатациите на податоците дека Македонија се иселува младите, поготово паметни, образовани. Ова меки вештини, ова неконвенционално размислување што не принудуваат, ајде ние старите брзо младите. Е тоа некаков мотив да останат тука, бидејќи технологијата, дали е во Германија, во Шведска, во Норвешка или во Македонија, таа комуникацијскиот дел. Да. Што помага таа да ги задржиме младите овде? Тие млади, паметни, интелигентни деца. Да, јас би отишла малку во сегментот на тоа кој подразбира непочитување на вредностите кои нашето општество ги трпи и за кои што страда. Мислам дека многу повеќе од младите луѓе би сакале да останат, доколку... Така, идејата на прашањето ми е што вие можете, што би им порачале овде, еви преку оваа емисија, што тука може да ги задржи, да не сонуваат за надвор? Има ли перспектива некаква во овој дел за кој вие зборувате? Секако дека има. Младите луѓе се многу заинтересирани за отпочнување бизнис кај нас, односно да најдат начини како да... Нивната инвентивност тука да исторат некаде. Да, но условите кои нашето обкружување и општество ги нудат, ги предомислуваат. И тоа е, ми се чини, промената која ние мораме да ја направиме, за да ги задржиме. Тоа е прашање до институциите, до политиката, до волјата, до знаењето, до умењето. И прашањето е до способноста на тие млади да дојдат во тие институции и да ги туркаат тие работи. Мислам дека треба да ги вратиме вредностите, вистинските вредности во секојдневното наше живење. Ние за среќа, вие, јас сме генерација кои успева токму заради квалитетот кој го поседуваат. Младите се разочарани, бидејќи тоа не го гледаат и нормално се обидуваат среќата да си ја пробаат негде во странство. Она што е интересно, еве сега баш во овој момент, многу интензивно се работи на подкривање на свеста за социјално претприемништво. Тоа е нешто што ќе биде во идните неколку години, ќе биде голема тема. Зборувам во Македонија, во европски рамки веќе е. Социјалното претприемништво веќе не подразбира водам бизнис за да заработам пари и да имам кола и стан и куќа и викендица. Социјалното претприемништво веќе ги тера младите предприемачи или генерално предприемачите воопшто да размислуваат на тоа дека внатре во водењето бизнис треба да се вклучат интересите на заедницата
и да се вклучат интересите на вклучително и работниците и јас како собственик на бизнисот. Значи заедницата ќе станува фокус на начинот на кој што јас ќе го водам бизнисот. Колку е да не биде реторички, јас да ве прашам, не може за да се субституира немокта на оружјето, на класичната војна технологија. Денес свет е светот на влијание. Тие центри, кои се неформални центри на МОК, кои се контролирани па од други центри, да не влеземе сега во теорија на заговор, но тие постојат. Дали некој се сеќава за бомбардирањето на соседна тогашна Југославија, кога еден глумец беше пропагандист на НАТО, или пак да ве подсетам во Македонија. Јас не бев овде, ама тоа го земавме како пример. Професорите на новинарство во Белград го предава при продажбата на бучим во Радовиш, и доаѓа еден глумец кој јадал некакви швеганец, не знам што, и кажува дека тој ќе биде инвеститор, и тоа како пример. Така е. Некако праша некој чулибрак, тоа го предава на студентите. Тоа е пропаганда или лажни вести, или на крајот треба да се види кој има корист од тоа. Тоа е борба за јавно мислење? За Што добиваат канализирање. страните од тоа? Овде Генерално, Русија, Украина, тој тип на вести. Што добиваат страните со таков тип на пропаганда? зависи каде се опатени, надвор или внатре. Како ово што ни се случи сега со Бугарија, треба да се запрашаш каде е пораката, кон бугарските граѓани или кон македонските граѓани. Ова е исто, кон кога да се упати, кон оние луѓе чии 190.000 имаат деца, имаат татковци, мајки, ги пракаш да ги објасниш што браниш во Украина. Фашизмот, нацизмот, колку е тој Азовски батальон, 200-300, па ти пракаш 200.000 војници со современи ракети, и сега проблемот е во еден батальон војска. Тоа е да се смири внатрешната население. А второ, големите сили во светот секогаш се борат за престиж, оправдување на своите чекори. Ние никош не видовме од империите извинување. Па еве погледнете сега, Англија е надвор од Европа. Од европските органи, не надвор од Европа, нели? Веднаш направи сојуз со Полска и со Украина. Империалниот дух на англичаните кој живеел со нив, се среќавал, разговарал, е постојно Им треба сфери на влијание. Интереси. И овде нема. Ајде дома на овој терен наш, нешто за честие прашањата, некогаш во шега, некогаш сериозно. Во Еманевски ќе не биде ли? Нас не може да не биде. Знаете зашо? Овде е задачата на колумнистите, на новинарите, на луѓето кои за јот или малку повеќе влијаат врз јавното мислење. Она што во Македонија недостасува е позитивна мисла. Значи, не може да не биде. Дали ќе влеземе во евро? Зошто се врзуваме за датуми, па не знам, па не влегуваме ние во Бугарија. За да не почнеме реформи, веројатно. Браво, па тоа јас го мислам. Еве ни велат, имаше мора да имаме обликувани политики. Еден од министрите за надворешни работи излегува, вели да ја ставиме државата на шини за Европа. Господине министре, возот за Европа е тако како што тој има кожени седишта, стигнува на време, со сите удобности. Меѓутоа, прво треба да му направиш железничка станица, да си купиш карта. Не можеш да влезеш, а со бовча и она картонската кутија, па седнуваш каде што ти мислиш, не точно каде што имаш карта, бројче на седиште, и не можеш да се распакуваш и вадиш печена кокошка од дома сланина, кромит, и ти патуваш. Тоа е наша работа. Ова го така метафорички го кажу. Не ни треба здраво сусто на Холандија, на Белгија, на Франција. Нам ни треба луѓе. Реформи во економијата, исчекорот од нискотрудови интензивни индустрии, бидејќи веќе немаме работници, во поскапо платени, подобро конципирани работни места, намалување на сивата економија кој може да и донесе сега единствен извор може да биде за буџетот, со тоа што ќе се оданочи оноа што не прави неравноправни. Од друга страна имаме 207.000, како што слушна професорот Давидковски, на оваков или наков начин земаат плата од буџетот. Тоа се 534 милиона Државна и јавна администрација. Така, ама погледнете ги другите делови од буџетот. 1.100.000 и нешто е за пензионскиот фонд, така? Другите трансфери, погледнете, тоа е држава која буквално прави, црта, предвидува 4 милиарди буџет,
Ама погледнете го како се полни, како треба да сме. Сета тоа, знаете што е војната, зашто велам ке не биде. Често имам контакти со колегата Хаджифезович во Сараево, моите некогашни колеги кои не се во пензија, во Белград, во Нови Сад. Намалена е дискусијата кај нив, дебатата. Ние после еден број на години, кај нас денес се здраво дебатира. Вие вчера бевте со некој кој претендира да биде политички лидер, па ги поставувате тезите, ова случајно го гледав, ама не значи дека претходно не гледав лице во лице или некои други емисии во македонскиот етер. Има дебата. А кога има дебата, знаете, по Хегеловиот закон на спротивностите, мора да се разреши нешто. Вие сме живи битија и министри. Мораме да имаме одговорност. Тоа е само ради сопствениот интерес. Значи, Кина е доволно разумна во тоа да утре Русија пушти низ вода, односно сега е потребна за некаква поддршка кон Тајван, која веројатно Пекинг ја очекува од официјална Москва, така што тактизира, бидејќи јас тоа повеќе пати сум го кажал, Русија и Европа имаат толку многу сличности да не може ни да помислат да се свртат кон Кина. Дали ќе ги земете руските автори, руската историја, рускиот начин на живење, со европскиот е толку многу поблисок од различни цивилизации во секој случај. Апсолутно. Ова со Тајван, Кина може се уште да се надева по руски метод да дојде до Тајван повторно. Сметам дека Тајван е далеку посентиментална тема за Кина од тоа што е Украина за Русија. Така да опасноста ќе трае. Веројатно тука очекува официјален Пекинг поддршка од Русија за некаква си инвазија, меѓутоа сметам дека во скоро време Кина нема да посегне по некаква инвазија, бидејќи се наметнува, проектира една сосема нова идеологија во светот и се додека не успее во тоа, сметам дека нема да војно да интервенира во Тајван. Од друга страна, со некоја друга инвестициска или мека плишана револуција. Од друга страна, Тајван е многу важен за безбедноста на САД, бидејќи таа е последната пречка до доаѓање на западниот брег. Така, имено тоа сакам да кажам, неќе може ни Вашингтон да биде веројатно равнодушен ако Кина посегне малку потврдо, веројатно Тајван ќе биде решение сам за себе. Како по примерот на, иако различни се на Хонг Конг, но со тек на време тајванците да сватат дека се кинеци, да доброволно да пристапат кон тоа не треба да го исклучиме, историјата е чудо. Веројатно кинесите се и самите рековте многу мудри и работат на време. Особено не им во се Тајван, брза со сепак тоа е една текови класа на луѓе која е исклучително едуцирана. Во Тајван нема обични луѓе, ако може така да се изразам, така што една критична маса живее во Тајван, милионски луѓе, се надевам на некој рационален исход. Да се вратиме на нашето подрече. Дипломатски Вашингтон, уште со доаѓањето на Бајден, најави американско враќање по отсуството на Трамп на Балканот. Се чувствува ли тоа сега? Па јас мислам дека САД, ајде имплицитно никогаш не го напуштал Балканот, без разлика на владењето на Трамп, меѓутоа оној кој сега го ствара вакуумот е Европската унија како политички актер. Значи се создава еден вакуум поради недоследностите во функционирањето на самата унија, кој нели може да биде, знаеме како се пополнувале овие политички вакууми низ историјата од било која суперсила. И сметам дека токму инвазијата врз Украина е повеќе доволен аларм да Европската унија се издигне, да за момент настрана ги стави сите суштински реформи, освен геостратешките во моментов, кои налагаат да Балканот колку толку се интегрира, значи не мора нели веднаш да влезе во Европската унија, но барем некаков ветер во грб, некаков морал на овие општества тука, бидејќи веќе народот е изморен и кредибилен во својата мисла во тој евроскептицизам. Но вчера од Скопје замина, денови од Скопје замина еврокомесарот за проширување, замина не прозбори. Токму така и обично тишината е таа која секогаш не плаши. Сметам дека доколку набрзо не добиеме датум, не ние, туку Европската унија рискира на една дестабилизација во секоја смисла на зборот во овој регион. Се враќам на Бајден и на неговите црни листи овде на Балканот и во Македонија. Помагаат ли тие? Ние имаме луѓе на црни листи со деценија две и пол веќе. Па, се што не може да патуваат, ништо не им фали. Активни се во политичкиот и во јавниот живот на земјава. Која е функцијата на црните листи? Црните листи не припаѓаат порака ниту повеќе, една веројатно. политичка парадигма и немаат никакви реперкусии врз динамиките на едно општество, ниту пак на политиката, освен доколку не се работи за актуелен лидер на некоја држава и сето тоа. Меѓутоа тие се наменети
директно кон индивидуалците врз кои се наменети. Така да тука не може ништо да Така, очекуваме. сакам да се вратиме на една тема околу војната. Таа почна со пропаганда. Колку пропагандата помага за воените действија? Има една теорија дека русите ја почнале кампањата за влез во Украина со оружје уште до 2014 година, па до самиот чин, кога нивните тенкови ја поминаја украинската граница. За жал Колку сега да се верува? За жал сега пропагандите се проектираат преку социјалните мрежи и мислам дека таа завеса на социјалните мрежи е далеку поштетна од онаа што ја имавме во Советскиот сојуз. Луѓето се идентификуваат со кампови на информации, го слушаат и го примаат оно што им одговара. И многу е тешко да дојдете до вистината. Сметам дека најпаметно е да самите оформиме мислење, да се повикаме на нашиот собствен капацитет што би било точно и што е релевантен извор, бидејќи сега јас не сум некој комуниколог да дадам некој идеална сугестија, меѓутоа мора да разбереме дека некои овие ресурси не се валидни, некои се. Пропагандата и натаму едно од најсилните оружја се врши преку медиумите, и Западот го прави истото, и Русија, да веќе не се знае, меѓутоа не може да демонтираме дека војна постои или дека има жртви, тоа се налудничави констатации, нели? А имаме еден поширок диазепам на луѓе во нашата држава кои се уште не веруваат дека војната постои во Украина, така да што по-неедуцирано, што по-примитивно е општеството, што е поподложно на лаги и на невистини, односно на пропаганда. Radio with the 800 Blackwell.